Од 22 до 24 февруари на патеките на Попова Шапка ќе се одржи најстарата скијачка манифестација во Македонија, Шарпланинскиот куп. Учесници од повеќе европски земји веќе го потврдиле своето учество, а при крај се и подготовките за ова 40-то јубилејно издание. Од страната на надпреварувачкиот дел, каде што до сега имаме пријавено одредена бројка на луѓе, од 7 земји, 27 учесници, кои што се уште нели се тие се потврди, но се уште очекуваме и од другите, посебно соседните земји. Ги имаме првиот тим на Словенија, тука се австриците, Франција, македонскиот тим и тимот од Турција. Така да тоа се вкупно околу 27 зборувачи. До крајот на оваа недела очекуваме уште 20 надпреварувачи, така да просекот негде до сегашните шарпланински купови бил негде околу 40 надпреварувачи, што е солидна бројка за разлика од минатите години. Годинава конкуренцијата е добра, затоа што словенскиот тим е доста добар, така да се надеваме дека ќе имаме интересна трка. Исто така надвор од надпреварувачкиот дел ќе имаме интересна забава, што ќе се случува тие 3 дена на Попова Шапка, така да сите кои што сакаат да учествуваат, односно да го следат надпреварот на Попова Шапка и да бидат присутни на Попова Шапка, ги поканувам. Се надеваме на убаво време, на добра организација и пред се добра забава за сите кои што ќе бидат присутни на Попова Шапка. Европската и светската скијачка легенда, словенецот Бојан Крижај, повторно ќе биде директор на надпреварите, а учесниците ќе се надпреваруваат во две трки во машка конкуренција, велеслалом и слалом, кои ќе се одржат на патеките Орлова и Езерино. Традиционално победникот, покрај паричната награда, ќе добие и куче шарпланинец. Директор на надпреварите Бојан Крижај, председател на организацијскиот одбор, како и секоја година сега, е Димитар Тану. Оваа година покровител е владата на Република Македонија, генерален спонзор ЕЛЕМ и спонзорите Телеком, Агенција за млади спорт и МЕПСО и други помали спонзори. Се надевам дека сите они кои што сакаат да го помогнат шарпланинскиот куп од било која гледна точка да се јават, затоа што ние сме на располагање. Веќе екипата за припрема на патеката е на Попова Шапка. Почнуваме со припремите финални. По повод јубилејот оваа година имаме свечена академија, која што ќе се одвива во четврток во Домот на културата Илјо Андески Смок во Тетово. Свечена академија на која што ќе биде презентиран документарец за историјата на Шарпланинскиот куп и ќе бидат доделени плакети на заслужните членови на организацијата на Шарпланинскиот куп. Тоа е еден свечен момент, свечен дел кој што ќе биде во градот Тетово и во петокот е свеченото отварање во 15 часот на Попова Шапка пред платото на хотел Попова Шапка. Сабота и недела се велеслаломот со слаломот со почеток во 9 и 10 часот кои што завршуваат некаде до 14 на плак. За време на манифестацијата, овие 3 дена, петок, сабота и недела, ќе има бесплатни автобуски превози кои што ќе се одвиваат Тетово Попова Шапка. Термините ќе бидат дополнително објавени на медиумите, со што се надеваме дека и тоа со тоа како организатори придонесуваме нели поголем број на луѓе кои што немаат можност со возила или на друг начин да се качат на Попова Шапка, да дојдат и да се забуваат заедно со сите кои што ќе бидат горе. Шарпланинскиот куп е најстариот меѓународен скијачки надпревар на Балканот. За прв пат е одржан во 1947 година. По осамостојувањето на Македонија и неколкуте години пауза, во 94-та се враќа ентузијазмот за заживување на оваа манифестација, а во 1999 година Шарпланинскиот куп повторно се кандидира за Европскиот куп во скијање. Минатата година на купот учествуваа 33 скијачи од повеќето балкански земји, но и од Австрија, Израел, Белгија, Велика Британија, Франција. Севкупен победник беше словенецот Грегор Брајович, второто место го освои Игор Лајкерт од Босна и Херцеговина, а третото место му припадна на нашиот Дардан Дехари.